Вчера истече рокот за учество на тендерот за изведување на градежните работи на браната Речани. Сега следува избор на градежните компании кои ќе се вклучат во реализацијата на овој значаен проект. Како што е предвидено, изградбата на вештачкото езеро Речани ќе започне годинава, а ќе заврши најдосно до 2021 година. Тоа е предвидено во тендерската документација за изградба на овој најзначаен водостопански објект во Источна Македонија на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство. Инфраструктурниот објект е лоциран на територијата на општина Кочани, во клисурата на Оризарска река, во непосредна близина на Бела и Црна река. Првично определениот рок од 43 месеци со тендерската документација е пролонгиран на 60 месеци, што значи дека најдоцна до 2021 година Кочани и регионот ќе го добијат изградено вештачкото езеро Речани со акумулациона моќ од над 20 милиони кубици вода. Вкупната вредност на овој проект е проценета на околу 2 милиони денари или на нешто повеќе од 32 милиони евра. Градежните работи на браната треба да започнат во текот на оваа година по изборот на градежните компании кои ќе работат на објектот. Инаку годинава додека течеа подготвителните активности и официјалната постапка за изборот на неповолниот понудувач, заврши пробивањето на пристапниот пат од местноста Мегдан до коритото на Оризарска река. Со него КИПСО возможи на градежните екипи да ја донесат механизацијата и да ги вршат сите транспортни работи околу дотурна опрема и материјали. Во пробивањето и изградбата на патот кој поминува низ исклучително тежок терен, инвестирани се 184 милиони денари, односно околу 3 милиони евра. Предходно за техничката документација за браната беа издвоени 36 милиони денари државни пари. Реализацијата на проектот Речани трајно ќе го реши водоснабдувањето на 90.000 граѓани од Кочани, Виница, Зрновци, Чешиново, Блешево. Ќе се акумулираат додатни количини вода за наводнување од земјоделските површини во регионот. Ќе се изградат централи за производство на електрична енергија, а ќе се предонеси за развојот на езерскиот и риболовниот туризам.